Заминавме нагурбет в тугина. Не по знаење, не по пари, но по љубов. А таа, љубовта, таа веќе беше заминала на друга планета. Мојот маж, додека го чекам мојот маж, пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче. Додека го чекам мојот маж, пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче. Затоа што сум на диета за мојот маж. Додека го чекам мојот маж и пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче, гледам во соседниот влез како се бакнува влюбена двојка, зацврстувајќи ги своите привремени чувства со неколку калории плунка. Додека го чекам мојот маж и пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче, и гледам во соседниот влез како се бакнува влюбена двојка, зацврстувајќи ги своите привремени чувства со неколку калории плунка, го пречекувам мојот маж на прагот од неговиот стан. Не. Мојот маж нема остатоци од нечии туѓ кармин. Не! Мојот маж нема нечии туѓи остатоци од кармин. Мојот маж има само остатоци од нечија туѓа плунка. Уште една. Прекрасен нов свет. Совршен свет. Совршено тело и совршено лице и совршена насмевка со совршени бели зъби под совршени ботокс усни, совршени силиконски гради, совршен безцелулитен задник, продолжение на совршено долги нозе, совршена измазната кожа омажена со совршен сопруг, кој има совршен стан и совршен джип и носи совршен златен ланац, во комплет со совршен златен прстен и совршена златна алка која се надзира под совршен версаче костум на совршено лакирани и шпицасти чевли во тон со совршено бели чорапи. Заедно представуваат совршено филмско семејство со две совршени деца, совршен манкуп син и совршена Барби керка кои учат во совршени приватни школи за кои плаќаат совршено испечатени дипломи кои им гарантираат совршени работни места во совршени приватни фирми со совршени плати кои се лепак за совршени прилики за брак со педигре од совршени фамилии, со совршени банкарски сметки со пари совршено легално, но совршено неморално заработени, потрошени на совршен кич, единствената совршена естетика што ја познаваат и разбираат совршените аристократи, совршените бизнисмени, совршените интелектуалци, совршените граѓани, креатори на новиот прекрасен, совршен свет.